Volkswagen ID.7 во гамата ќе се позиционира како електричен наследник на Пасат. Најавуван како нареден чекор во електрификацијата на марката, овој можеби најголем новитет годинава го освојува вниманието на светот со своите течни, елегантни линии, кои само благо наликуваат на останатите членови на ID семејството. Тенките светла се поврзани со лед лента, а извајаниот браник го насочува воздухот кон вертикалните отвори, помагајќи за постигнување на аеродинамичен коефициент од само 0,23. Највпечатливи детали на препознатливата силуета се сјајните црни столбови и лентите налик на алуминиумски, кои се протегаат над страничните стакла и одлично се вклопуваат со сјајно црниот покрив. А тој по желба може да биде панорамски и со притисок на копче да се затемнува. Брзиот заден дел изгледа благороднички надмено, а светлосната лента на него свети црвено само кога сопирачките се активирани, додека остатокот од времето е бела. ID.7 е долг скоро 5 метри и поставен на веќе добро познатата електрична платформа на Volkswagen. Тоа значи дека основната верзија ќе има еден електромотор и погон на задните тркала. Германците не кажаа многу за погонските групи, но веќе знаеме дека за него е наменет нов електромотор кој брои 286 коњски сили и 545 њутон метри вртежен момент. Секако посилните верзии ќе имаат по два електромотора кои ќе ги задвижуваат сите тркала. Меѓуоскиното растојание, растегнато на 3 метри, ветува многу простор во кабината, која е минималистички, модерна, но луксузна. Наместо дигитална инструмент табла, ID.7 има мал дисплеј со основните информации, придружуван од централниот екран, чувствителен на допир, со големина од 15 инчи. Отворите за вентилација се дигитално контролирани, а со основните функции на возилото може да се командува со глас. На располагање ќе бидат два пакета батерии од 77 и 86 киловат часа, чија автономија се искачува до 700 километри. Верзијата за Европа, која ќе се произведува во фабриката на Volkswagen во Емден, ќе биде понудена во втората половина на годинава, заедно со моделот наменет за Кина, додека Северна Америка ќе чека на него до идната 2024. ID.7 е еден од 10-те нови електрични модели кои Volkswagen ќе ги лансира до 2026.